Охридскиот регион е под сериозна закана. УНЕСКО препорача да биде ставен на листата на загрозено светско наследство, откако дел од препораките на реактивната мисија на организацијата не беа исполнети. Дали тоа ќе се случи, ќе се знае по состанокот во Баку, Азербејџан, што ќе се одржи од 30 јуни до 10 јули. Таму македонската делегација ќе ја предводи министерот Едмонд Адеми. Министер Адеми, со кои аргументи ќе настапите на сесијата за да го убедите УНЕСКО дека на Охридскиот регион не треба да му биде одземен статусот на светско природно и културно наследство? Она што ние за овие две години како влада, имајќи предвид сериозноста на прашањето, имајќи предвид важноста на Охридскиот регион и позицијата и улогата нели која има во рамките на како заштитено културно и природно богатство, преземавме доста активности кои во рамките на можностите и времето кое го имавме за овие две години, почнувајќи нели од прекинувањето на изградбата на скилифтот, односно на во Галичица, после тоа прекинувањето на патот од Охрид до Свети Наум. Во меѓувреме работевме скоро година дена на законот за управување со природното богатство, кое што е усвоено на владата и сега е во собрание на. Така да и на последната седница на владата беа донесени многу конкретни заклучоци, препораки и задачи дадени на институции кои се задолжени во исполнување на овие. Така да можам да кажам дека имаме доста аргументи за да ги убедиме нашите пријатели во УНЕСКО, во комитетот, да кажеме дека оваа влада е влада која испорачува резултати. Она што го бараме сега во овој период е уште временски да добиеме простор за да ги исполниме сите оние препораки и обврски кои што ни стојат како задача од УНЕСКО. А тоа сме си го зеле како обврска во еден од заклучоците дека до февруари 2020 година ќе поднесеме нов извештај до комитетот во УНЕСКО, каде што точно ќе кажеме што сме направиле, во која област, каде сме стигнале, а истовремено секој од институциите, точно со роковници, со временски рок, имаат обврски задачи да ги исполнат тоа што треба. УНЕСКО препорачува мораториум на градби. Тоа за сега не се случува ниту во Охрид, ниту во Струга. Напротив, се гради во строго заштитени подрачја, се узурпираат плажи, се сече трската. Предлог законот за управување со природното и културното наследство што го донесовме на крај на мај предвидува мораториум до донесување на планот со управување, каде што ќе се утврдат точните зони, А зона, прва зона или како год ќе се викаат тие, каде што не смее да се гради или кај смее да се гради и така натаму, ама до тогаш има мораториум и овој закон во влада е усвоен, е процесиран во собрание. Јас се надевам дека многу брзо пратениците и собранието на дневен ред ќе го имаат овој закон за да можеме да стапи и во сила и за да профункционира онака како што треба. Урбанизација гледаме и во Свети Наум, тоа е строго заштитено подрачје под националниот парк Галижица, која всушност е надлежна за овој дел од Охридско езеро. Може ли решение на проблемот да се бара во евентуално давање поголеми надлежности на националниот парк? Сега во оваа фаза и во овој процес апсолутно ќе се видат сите можни опции и варианти, се со цел за да го заштитиме и културното и природното богатство и се подразбира ако давањето на поголеми надлежности на национален парк значи поголема заштита, апсолутно зашто да не. Голем проблем за Охрид, особено за Охридско езеро, е нефункционирањето на колекторскиот систем. Сведоци сме на чести хавари. Што вие како влада ќе направите? Како што знаете, владата донесе одлука за формирање на ново предпријатие, јавно предпријатие колекторски систем, кој го презеде на своја, што се вика, под владата практично. И со тоа покажуваме апсолутна заинтересираност да го решиме тоа прашање. Верувам дека оваа година, се надевам, со ребалансот на буџетот, еден дел од средствата ќе се дадат оваа година за да можеме да санираме до крајот на годината тоа што може во постоечкиот систем колекторски. Меѓутоа, од 2020 година, кога ќе стапи во функција новиот колекторски систем, како јавно предпријатие, под компетенциите на владата, тој колекторски систем практично ќе може да ја одигра улогата онака како што, за што е уствари формиран. Од разговорите со активистите и па и локалните институции во Охрид произлезе еден проблем, тие велат 10 години нема национален проект за Охридско езеро и нема државен мониторинг воопшто на
биодиверзитетот и на квалитетот на водата? Видете вака, значи, ако гледаме историски и на нас за 10 години, 15, стварно ништо не е направено во тој дел. Ова влада, реков, е влада која испорачува резултати и јас верувам и убеден сум, имајќи предвид и тоа заклучоците кои ги донесовме, екипата и луѓето кои се добиени задачи во реализација на истите, ќе испорача резултат и по прашање на заштитата на културното и природното богатство на Охридскиот регион. Министра Деме, ви благодарам за разговорот. Благодарам и на вас.